Денеска православната црква ги празнува преподобниот Харитон исповедник, светиот пророк Варух и светиот маченик Марко Овчар. Преподобниот Харитон исповедник, угледен и благочестив граѓанин на градот Иконија, запоен од духот на својата сограѓанка Света Текла, Харитон јавно го исповедал името Христово. Кога почнало острото гонење на христијаните во времето на царот Аврелијан, Харитон веднаш бил изведен на суд пред хегемонот. Судијата му рекол да им се поклони на боговите, на што Харитон му одговорил: «Сите ваши богови се бесови кои некогаш поради гордоста се исфрлени од небото во адот подземен». И Харитон ја објавил јасно својата вера во единиот жив Бог, Творецот на се и во Господа Исуса, Спасителот на луѓето. Тогаш хегемонот наредил да го тепале и го измачувале телото на Харитон во толкава мера, што целото тело му било покриено со рани и сето било како една рана. После лошата смрт на Аврелијан, која злосторникот го стигнала во тоа време, Харитон бил слободен од маките и од темницата. Тој се упатил во Ерусалим. На патот го фатиле разбойници, од кои по промислата Божја се ослободил. И не сакал повеќе да се враќа во Иконија, туку се повлекол во пустината Фаранска, каде што основал обител и собрал монаси. Давајки устав на таа обител и сакајки да ги избегне пофалбите човечки, тој се оддалечил во една друга пустина кон Ерихон, каде повторно со време била основана втора обител, наречена Харитонова. Најпосле основал и трета обител, Сукиска, на грчки викана Стара Лавра. Завршил во длабока старост и се преселил во славата на својот Господ на 28 септември 350 година. Неговите мошти почиваат во неговата прва обител. На светиот Харитон му го припишуваат составот на чинот за подстригот при монашењето. Поуки од светите оци. Оној кој на човека му ја зема облеката е крадец. Но зарем оној кој не му нуди облека на ближниот, а може, нели и тој е достоен да биде наречен исто крадец? Лебот кој не го јадеш е леп на гладните. Облеката која виси во твојот ормар е облека на голите. Чевлите кои не ги носиш се чевли на босите. Парите кои ги чуваш настрана се пари на сиромасите. Милостињата која не ја твориш е еднаква на сотворени гревови. Свети Василиј Велики. Светиот пророк Варух, ученик и верен пријател на пророкот Еремија, го прорекол враќањето на јудеите од робството вавилонско, пропаста на Вавилон и доаѓањето на Синот Божји на земјата. Се мисли дека и тој е убиен од евреите во Египет, како и пророкот Еремија, во 7-то столетие пред Христа. Поуки од светите оци. Кога со болка слушаш за тугите страдања, тоа е љубов. Дури и само еден единствен сострадален поглед и еден сочувствителен збор, упатен кон оној што е во неволја, и тоа е љубов. Кога со него ќе ја споделиш жалоста и ќе му подадеш малку спокојство во тешките мигови, и тоа е љубов.
Љубов е кога го понисуваш тешкиот збор што ќе ти го речат. Свети Пајсе и Светогорец. Светиот маченик Марко Овчар. Во времето на Диоклицијан, некој маган, хегемон антиохиски, тргнал со војниците на лов. Гонејки некаков дзвер, војниците виделе како дзверот прибегнал кај Марко Овчарот, кој тука го чувал своето стадо. И дзверот почнал да се умилкува околу Божиот човек Марко. Видувајќи го тоа, 30-те војници побарале поука од Марко и поверувале во Христа, па веднаш биле обезглавени. Хегемонот го врзал Марка, го довел во градот и ги повикал тројцата браќа ковачи. Александар, Алфеј и Зосим им порачал да направат посебни справи за мачење на Марко. Но сите тројца, разговарајки со Марко, ја примиле верата Христова и ја откажале порачката на хегемонот. Хегемонот ги осудил на смрт и наредил, та им излејале во устата растопено олово. А на светиот Марко потоа му била отсечена главата и била положена во храмот на Артемида, отшто тој храм со Божја сила се разурнал. Поуки од светите отци. Љубовта раѓа љубов. Ја добиваш само кога ја даваш на другите. Свети Нектари Егински. Спаси прославја е ми Отцу.
Svjatomu Duhu, spasi и от светите оци. Добрината е най-прекрасното нещо на земјата. Во светот има многу морал, а толку малку добрина. Отец Александар Шмеман.